večer narode, dobro večer Makedonije. Odime директно на веста. Не би сакал да ви одземам ценетото време. Може би сте задремали и не сакаме вашата дремка да ја скршиме со непријатни вести. Затоа нашиот тим се одлучи да сподели вечерва позитивна вест. Пред да ја споделиме денешната вест, нашиот тим се извинува за покренатата петиција за председателот од Врховен командант да биде назначен за племенски војвода. Поради пристигнатите многу критики од јавноста, ја повлекуваме оваа петиција и се извинуваме на вилата во Водно. Но затоа од народот ни пристигна нов предлог кој исто така не е лош и затоа ќе го поддржиме и ние. Да проследиме зашто станува збор. Јас сум овде за народот да гласа нови избори и за цар. Ѓорѓи Иванов ќе го бираме за цар. Нема више парламенти, партии нема више. СДСМ ни ВМРО, Ѓорѓи Иванов цар, како што била Македонија, така да се против. Епа народе, таткото на земјата да го поддржим и да го направиме цар. Мислам дека заслужувам. Еве од нашиот тип, Георге, цар си. Ова беше Downtown Today. Се гледаме утре, останете со нас.